Уште една алатка, водич за превенција во училиштата, како родителите да помогнат во справување со насилството во училиштата, кое за жал се повеќе се случува меѓуврстничко насилство, разни форми на насилство, а родителите имаат клучна улога, не само дома, туку и во училиште, преку советот на родителите. Учениците имаат потреба да имаат училишна безбедна средина, престојуваат 6 до 8 часа дневно, тоа се околу 200 денови. Ако учениците не се чувствуваат безбедно во училиштето и немаат кому да се доверат за се тоа што се случува, не го препознаваат насилството и не реагираат на истото, тоа ќе се повторува и ќе имаме се повеќе жртви на деца жртви на насилство. Емпатијата се гради и се пресликува. Децата учат она што го гледаат од родителите и затоа сметам дека е одличен овој потек со водичот да некој почне да не едуцира нас како родители, затоа што дефинитивно ние како родители треба да почнеме да се менуваме, треба да почнеме да се едуцираме, треба да почнеме да ги прифаќаме потребите и промените кои се случуваат севкупно во општеството. Самото меѓуврсничко насилство сметам дека поттикнува од еден нов смисол за хумор, значи тој црн хумор што е многу познат помеѓу нашите денешни генерации, сметам дека од таму потекнува самото врсничко насилство и дека тоа е еден почеток кој што дури би рекла дека нема крај. Стручната служба е нешто што треба да биде како медијатор помеѓу наставниците, родителите, учениците, буквално како што рече и нашата ученичка дека тоа треба да биде безбедно место за секого, за секое дете.